Штипскиот вторлигаш Брегалница денес заминува на подготовки во Пехчево, каде ќе одработи втората фаза од летните подготовки за новата сезона од Втората македонска фудбалска лига. Како што дознава телевизија М-нет, екипата на Брегалница во Пехчево треба да остане до 31 јули, пошто ќе се врати во Штип. Веќе во среда Брегалница ќе одигра нов меѓународен пријателски натпревар со бугарскиот тим Вихрен, а истиот ќе се одигра во Сандански, Бугарија. За на 27 јули е закажан тестот со второлигашот Осогово од Кочини, кој ќе се одигра на теренот во Пехчево, а пак на 1 август Брегалница ќе се тестира со прволигашот Работнички, а овој тест ќе се одигра на градскиот стадион во Штип. Викендов Брегалница со 2-1 славеше над радовишки Детонит Плочковица, кој се одигра на градски во Штип, а го одбележа два атрактивни голови на Анџел Николовски од радовишкиот второлигаш и на Столе Поповски од штипскиот тим.